Драги ученици, добре дојдовте во е-училница на час по македонски јазик. Јас сум Бурбуќа Алиу, предавам македонски јазик за другите заедници во Основно училиште „Истикбал“ Тетово. Денес ќе имаме нова наставна единица за сврзници. Ова видео настава е наменето за ученици од девето оделение. Цели за овој час се проширување на знаењата од морфологијата, учениците да научат за сврзници и нивната улога во реченицата и да ги препознават во текст. Што се сврзници и зашто ги употребуваме сврзниците? Сврзниците се вид неменливи зборови кои ги употребуваме за поврзување на зборови во реченицата и за поврзување реченици во сложената реченица. Ајде да повторуваме уште еднаш што се сврзници. Сврзниците се вид неменливи зборови кои ги употребуваме за поврзување на зборови во реченицата и за поврзување реченици во сложената реченица. На пример, мама донесе леб и млеко, Аида и Семра се другарки. Мама донесе леб, а тато донесе млеко. Марко учеше, а Ана читаше книга. Сврзниците можат да бидат прости и сложени. Простите сврзници се составени од еден збор. Прости сврзници се и, а, но, ама, ами, штом, ако и други. На пример, беше многу болен и цела недела не одеше на училиште. Учениците влегоа, но немаше наставник. Ќе учам ако ми купите велосипед. Сложените сврзници се составени од два или повеќе зборови. Сложените сврзници се иако, за да, пред да, така што, туку што и други. На пример, убаво поминавме, иако времето беше врнежливо. Дојдов за да разговараме. Размисли убаво пред да зборуваш. Сврзниците али, него, пошто, така да не се употребуваат во македонскиот литературен јазик. Не треба „не дојдов пошто врнеше“, туку во правилен начин, правилна форма е „не дојдов зошто врнеше“. Сврзниците се службени зборови кои поврзуваат два реченични члена или две реченици и изразуваат различни односи меѓу речениците. Според синтаксичките функции, сврзниците се делат на: Lidhëzash pjesë e pandryshueshme e ligjëratës, që lidh dy gjymtyrë fjalie ose dy fjali dhe shpreh marrëdhënie të ndryshme sintaksore ndërmjet tyre. Sipas funksionit sintaksor, lidhëzat ndahen në. Според тоа какви реченици поврзуваат, се делат на приредени. Во независно сложени реченици сврзници се составни, спротивни, разделни и склучни. Сврзници кај составни се и, ни, ниту, па, та, не само што, не само што, туку и. Спротивни се а, но, ама, туку, ами, меѓутоа. Кај разделни или, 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 било, било, де, де, и, и, ем, ем, час, час, ни, ни. Исклучни се само што, само, освен што, единствено. Кај подредени во зависно сложени реченици сврзници се временски: кога, штом, што туку, туку што, откако, одкога, пред да, дури, додека. Причински се затоа што, зашто, бидејќи, поради тоа што, дека, оти. Последични се така што, толку што, такви што, така што. Целни се да, за да. Условни ако, да, без да, ли. Допусни иако, макар што, покрај тоа што и да. Начински се така, како што, како да, како божем, односни што, кој, кој што, чиј што, каков што, колкав што. Кај исказни сврзници се дека, оти, како, што, да, дали, кој, чиј и кога. И вежби за вас, ученици, треба да ги пишувате во вашите тетратки, да составете по една реченица со сврзниците кога, пред да, за да, ако или значи. Ова ќе ви биде за домашно задолжение. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успех.